Фудбалските екипи од Третата лига Запад ги завршија активностите за оваа календарска година. Ова следува откако раководството на западниот фудбалски регион донесе одлука да го прекине првенството после девет одиграни кола поради лошите временски услови. До крајот на првиот дел од сезоната останаа да се одиграат уште само две првенствени кола, но најпрво беше одложено комплетното 10-то коло минатиот викенд поради снегот кој наврна во Полошко, а за престојниот викенд се најавени нови врнежи од снег. Првенството е предвидено да продолжи вториот викенд од месец март следната година. Во текот на оваа сезона имаше обиди да се одиграат неколку првенствени кола во работните денови, се со цел да се избегне играњето во декември, но клубовите тоа го одбиваа бидејќи се работи за аматерски колективи и нивните играчи имаат работни и училишни обврски. Двојките за следното 10-то коло кое ќе се одигра на пролет се следниве: Трабзонспорт Речица, Врапчиште Напредок, Љуботен Зајас, Пролетер Дрита, Камењане Арсими и Џепчиште Влазрими. Екипата на Арсими ќе презими како лидер на првенствената табела со 25 бодови, три повеќе од второпласираната Речица. Третото и четвртото место го делат Врапчиште и Дрита со по 19 бодови. Кругот на екипи кои ќе се борат за првата позиција го затвора Кичевски Влазрими на петтата позиција со 18 поени. Во долниот дел од табелата се Зајас со 13, Љуботен со 10, Напредок со 8, Пролетер со 7, Џепчиште и Камењане со по 6 и Трабзонспор со само 2 поени. Првопласираната екипа на крајот од сезоната ќе игра во плејофот за пласман во Втората лига, заедно со другите победници на регионалните лиги.